Од првиот момент кога доаѓаме на овој свет, кога се раѓаме, ние имаме потреба емоционално да се поврзиме со родителот, кој што најчесто е мајката. Моето име е Маријана Марковиќ, јас сум психолог и ќе ви зборувам за важноста на емоционалната поврзаност помеѓу мајката и детето. Емоционалната врзаност помеѓу мајката и детето овозможува детето да се почувствува безбедно и сигурно во светот во кој што доаѓа. Тоа значи дека детето, кога ќе манифестира некаква потреба, ако од надворешниот свет, односно од мајката, почувствува дека потребата е задоволена на начин кој што е соодветен за неговото живеење и опстанок и раст и развој, тогаш детето полека стекнува доверба во надворешниот свет во кој што доаѓа. Со текот на времето и контактот, кој што е пропратен со љубов помеѓу родителот и новороденчето, родителот научува да го препознае знакот на плачот, кога детето има потреба да се храни, кога има потреба да биде пресоблечено, а кога има потреба само да биде гушнато за да биде стоплено и да се почувствува дека е прифатено во светот во кој што дошло. Мајката сепак треба да обрне внимание и на самата себе, во однос на физичкото и психичкото здравје, за да може да му пружи мир и спокој на новороденчето. Најчест проблем што ни се случува се очекувањата кои што ги имаме во главата. Дали сум добра мајка? Дали добро постапувам? Дали ќе успеам да се снајдам со цел еден нов свет кој што одеднаш се случува и се јавува? Кога тоа ќе си го обработиме, тогаш и ќе си дозволиме, добро, може и да погрешам, може и да спијам, може и да помалку време поминувам во однос на грижата околу домот, тогаш ќе дојде еден процес на смирување. Кога е воспоставена позитивна, емоционална поврзаност, тогаш детето се чувствува сигурно, се чувствува спокојно, станува љубопитно за целиот свет кој што е околу него, го спознава, го развива својот начин на говор, мислењето и нема потешкотии да воспостави релации со своите другарчиња.